Бизнисот мора да застане на нозе. Време за губење нема. Сојузот на стопански комори испорача 15 мерки за помош на бизнисот. Велат без итна финансиска инекција фирмите нема да обстанат, а работните места ќе бидат изгубени. Приоритет за стопанството е владата да продолжи со финансиската помош од 14.500 денари по работник за исплата на плати, и тоа продолжувајќи од јануари до април. ССК бара и да се продолжи со давање на бескаматни кредити. Следното кое што тие го побараа е можноста да се репрограмираат обврските кои што тие ги имаат во овој момент од активните кредитни побарувања, се со цел да не се доведат во ситуација сите оние кои што поради кризата и поради оваа вонредна практично состојба во која што се наоѓаме, да ги изгубат оние имоти, меѓутоа и да ги изгубат оние средства, за да ја надминат кризата, а понатаму да можат нели нормално редовно да се ги подмируваат обврските согласно репрограмирањето на овие кредитни обврски. Следното е да се стопираат извршните решенија, кое што исто така би дало да речеме во пакет со во претходното кое што го побаравме, едноставно да им се овозможи да го надминат периодот и да им се овозможи да можеме да стигнеме до онаа фаза на опоравување кога тие повторно ќе се вратат на редовни исплакени на собствените обврски. Бизнисот бара да се укинат аконтациите за данок на добивка и камата за задоцнато плаќање на данок и други давачки кон УЈП, како и до крајот на годинава да се одложи рокот за поднесок на ДДВ извештај. ССК смета дека треба да се пролонгираат роковите за поднесување годишна сметка и финансиски извештај. Се бара унифицирана даночна стапка од 10% на ДДВ-то во угостителството, а иста стапка од 10% бара и туристичкиот сектор. Дејностите како превоз, угостителство, туризам, сметководство, едукација, установи за згрижување на деца имаат потреба од директни грантови за целосно да не пропаднат. Нашата анкета покажа дека најголемиот дел од предпријатијата имат намалување на своите доходи од 30% до 50%, меѓутоа на вистина е голем на оние кои што имаат од 50 до 70, а некои и над 70 до 100%. Овие кои што имаат од 70 до 100% на вистина се критични, и тие се оние кои што во изминатиот период беа целосно затворени согласно рестриктивните мерки и се уште не им е нити овозможено ни да работат, ни да функционираат, нити имаат протоколи. Сите стопански комори бараат инспекциите да спроведат масовна и одлучна акција против сивата економија, односно кон нерегистрираните фирми кои имаат учество од 40% во вкупната економија и затајуваат даноци во висина од 1/3 од државниот буџет. Бизнисот смета дека помошта треба да дојде веднаш и да се надминат проблемите при имплементација на мерките. Петиот пакет мерки ќе се знае најдосна до стартот на февруари. Дел од него ќе биде и мерката за укинување на царинските стапки за 71 тарифна ознака во преработувачката индустрија.